ние не сме тука за пари, ние сме тука за да го разобавиме денот на луѓето и као градиме врски со луѓето, само со погледот, искуството ни е нас. Здраво, јас сум Матео Тренковски, сакам плави работи. Почнав да свирам гитара на 17 години, пред тоа бев атлетичар и углобала тоа таму. Освен тоа што пример ќе ти остават нешто ситно, ќе гледаш на смевката на лицето што ми ја оставаш едноставно. Си направил нечи ден позитивен. Јас сум Ангела Петковска, имам 20 години, сакам животни, природа, позитивни луѓе, музика. Има неколку типови на луѓе. Едните се тие што нема да ги видиш, ќе застанат негде скриени, ќе ти слушаат неколку песни, ќе остават некој денар и ќе речат браво дечки, супер сте. Има минувачи што, не знам, само ќе те погледнат и ќе ти се насмеат некојаш и, не знам, лошо ќе те погледнат поради некоја причина. Има мали деца што многу се радуваат кога не знам, им бараат пари на нивните достат и ние поради тоа купуваме трзалици и им даваме кога на малите дечиња, еве, не знам, имам трзалица. Потребно е општините да го разберат тоа дека треба да има улични музичари, што треба да се расшири и треба да има по другите градови. Значи, општините треба да го прифатат тоа и да почнат, не знам, да инвестираат малку, колку толку, не бараме многу. Бидете храбри, правете го тоа што го мислите, иако другите не ви даваат поддршка и ви викаат дека тоа не е уред. Да оставиме насмевка. Да правите го првиот чекор.